Ваша Екселенцио, амбасадоре Савада Хиронори, коничива. Почитуван господине Таекичи Џиро од Џајка, претставник што го покрива целиот регион, почитувана министерка Стефовска, почитуван директоре Ристов, почитувани медиуми. Има една изрека, вели: „Уметноста, слободата и креативноста можат да го сменат општеството побрзо отколку политиката.“ Ми претставува огромно задоволство денес, како национален координатор за странска помош, да се обратам по повод успешната реализација на проектот Програмата за развој на културата, што во целост беше финансиран од владата на Јапонија, односно јапонскиот народ. Станува збор за грант што беше реализиран во соработка со Јапонската организација за меѓународна соработка Џајка, а за чија реализација владата на Јапонија обезбеди средства во висина од 79 милиони и 800 илјади јапонски јени, односно околу 663 илјади евра, со кои беа набавени музички инструменти, пултови, друга опрема за озвучување и осветлување за Националната опера и балет, со кој значително ќе се придонесе кон подобрување на условите и квалитетот на изведбите, а истовремено ќе се поддржи културната промоција на Северна Македонија пред националната, но и пред светската публика. Особена чест е што со нас денес се амбасадорот Савада и господинот Такеичи, и би сакал лично да им се заблагодарам за нивниот придонес. Јапонија е наш голем поддржувач на економски и на политички план и традиционален пријател уште од осамостојувањето. Мене ми е многу драго што со овој проект ја продлабочуваме и културната соработка меѓу двете држави. Јапонија е земја на инспирација и иновација, географски далечна за нас. Со посветеноста и подготвеноста за соработка на целиот тим на амбасадата и Јапонската агенција за меѓународна соработка, успешно реализираме многу проекти преку кои македонските и јапонските граѓани се зближуваат. Во врска со традиционалното пријателство меѓу двете земји, сакам да напоменам дека во услови кога се соочуваме со една од најголемите здравствени кризи, која има и сериозни социоекономски последици, оваа итна помош од владата на Јапонија и јапонскиот народ во октомври 2020 година обезбеди поддршка за Северна Македонија во висина од 100 милиони јапонски јени или околу 813 илјади евра, што беше многу значајно за јакнење на капацитетите на здравствените установи. Покрај реализирањето на така наречените големи проекти во различни сектори, Јапонија обезбедува поддршка и на мали проекти во различни области, при што во 2021 година потпишавме грант договори за 10 проекти во износ од околу половина милион евра, но и техничка помош како и развој на човечките ресурси и капацитети преку континуирано спроведување на обуки во кои на годишно ниво учествуваат околу 20 учесници од нашата држава. Преведено во средства, од осамостојувањето до денес Јапонија има обезбедено над 420 милиони евра, средства на јапонскиот народ, на јапонските даночни обврзници. Преку соработката во областа на културата, верувам дека врските меѓу двете нации дополнително ќе се зајакнат како пример за глобално поврзување. Би сакал исто така да се заблагодарам до министерката, до Министерството за култура и Националната опера и балет, кои со својата посветеност и професионалност исто така значително придонесоа за успешна реализација на овој проект, и тоа ќе ни овозможи нас, како граѓани, да уживаме во уште поквалитетни културни настани. Мислам дека во целиот изминат период навистина ни недостасуваше таа содржина што го облагородува животот, но наоѓаме начини да се приспособиме на состојбата и со почитување на потребните мерки повторно да можеме да бидеме ваша публика. Благодарам. Аригато.